Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. И ова информативно издание ќе биде посветено на теми и прилози кои што се поврзани со актуелната ситуација во Охридскиот регион, односно за земјотресите кои што две недели се случуваат во нашето подрачје. Така денеска пресконференција одржа директорот на Центарот за управување со кризи Агрон Буџаку и директорот на ИЗИС Михаил Гаревски. Според директорот на Центарот за управување со кризи Агрон Буџаку, нема место за паника и да се почитуваат препораките. Директорот на ИЗИС Михаил Гаревски пак информираше дека виталните објекти во Охрид се во функционална состојба и дека немаат никакви оштетувања. Афтершоковите не значи дека со времето континуирано ќе се намалуваат, да речеме 4, па 3, па 2, па еве и се на потполно туку. Тие се произволно, имаме посилни појаки удари, но ни еден нормално не сме да биде, ако е тој главниот удар 5, повисок од 5, така да магнитуда 4 се уште не значи нешто лошо. Ние не предвидираме, но би истакнал дека институциите на системот се во координација и спремни за било што во идина. Полто во Охридскиот регион не престанува да се тресе. Министерството за одбрана ги понуди капацитетите на воениот камп кај Свети Наум за сместување на граѓаните вознемирени од серијата земјотреси што го зафатија подрачјето на Охридското езеро во последните две недели. Земјотрес со јачина од 3,8 степени според Рихтер беше почувствуван и утро во Охрид и околината. Епицентарот беше помеѓу селата Косел и Јанковец. Силен земјотрес го поготресе Охрид и пред полноќа, чија магнитуда беше 4,1 степен според Рихтер. По него следеа два помали потреси со магнитуда од 2 степени и еден во 3 часот со магнитуда од 3. Вознемиреноста кај граѓаните е голема. Изминатата ноќ, повторно, голем број граѓани решија да ја поминат на отворено, а се бројат и штетите на објектите кои засега се од помал обем и најчесто се работи за паѓање на оджаци, доградби, оштетени балкони и ѕидови. До Центарот за управување со кризи досега биле пријавени штети на околу 200 објекти. Обштинскиот кризен штаб, кој постојано е на терен, уште од пред два дена, е во тек со сите нови збиднувања кои што се случуваат во врска со серијалот на земјотреси кој го зафаќа градот Охрид, вклучително и комуникација перманентна во тек на 24 часа со граѓаните на Охрид, бидејќи во овој момент многу е важно да ги слушате граѓаните, да ги слушате нивните барања, да нивните размислувања и нормално да ги посетите местата кои што граѓаните ги пријавиле преку нашите официјални телефони до Центарот за управување со кризи, односно до Обштинскиот штаб, кризен штаб, кој што заедно со стручните екипи на Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија, подпомогнати и со сеизмолошката обсерваторија на Природоматематичкиот факултет во Скопје, овие денови интензивно работевме на заокружување на сите оние непотребни, односно потребни активности кои што треба да бидат преземени во вакви ситуации. Секако дека ние како Општина Охрид, односно како Обштински кризен штаб, на нас ни е потребна стручна помош и експертско мислење и од тие причини ние ги доведовме овие две во моментов најрелевантни институции во Република Македонија кои што треба да дадат своје видување и своји препораки за справување со вакви состојби. Знаете дека тие два дена беа постојано на терен, Обштинскиот кризен штаб постојано работи. Она што беше наша препорака, а која што беше и препорака на стручните служби од ИЗИС, беше да
се направат, да се направи увид на сите они констатирани оштетувања на градбите, било да се индивидуални куќи или стамбени згради или објекти, кои што граѓаните ги пријавиле како сериозно оштетување, а кои што претходно ги верифицира Обштинскиот кризен штаб, и со помош на стручни екипи да се процени колкаво е тоа оштетување на објектите, за да се донесе на проценка дали таквите објекти треба да бидат напуштени, односно да се избегнува престој во такви објекти и евентуално да се препорача на собствениците или на оние кои ги користат тие објекти во овој период додека трае ова интензивна земјотресна активност, значи да бидат, значи, избегнати таквите објекти. И јас бев вчера со дел од екипите од ИЗИС институтот и можам да го пренесам, значи, она што се случуваше на теренот во делот на јавните објекти. Кај градинката имаше мало напукнување на еден ѕид, тоа не представува посебна опасност, меѓутоа во насока на тоа, бидејќи има постојани потреси, може да се случи тие напукнувања да бидат поголеми, затоа градинката е затворена, прво да се санира и после ударите да се намалат. Во другите јавни објекти бевме, значи, во болниците, во Маларична, во градската болница, во Коснозлобната болница, сите тие се објекти кои што објекти немаат никакви материјални напокнувања. Меѓутоа, морам да нагласам една друга работа. Има еден момент на паника и самиот бев сведок да и некои болни сака да си заменат од болничките кревети. Тоа не беше препорачувано од вработените таму, меѓутоа паниката е малку поголема. Е, сега во насока на паниката ние сме сведоци дека и на Facebook мрежите малку повеќе има податоци кои што не кореспондираат со званичните податоци. Јас би замолил, еве како што сте денес, ако треба и почесто и неколку пати во текот на денот да се координираме. Од позиција на штабот на заштита и спасување ќе кажам дека активностите ги имаме на секој ден или на секој втор ден, меѓутоа тие активности не можат да одговорат на прашањето кое што ги занима поголемиот број на граѓани и мене лично како граѓанин, дали интензитетот на потресите ќе се намали или ќе се зголеми и што ако во случај едното, што ако во случај на другото. Во последните неколку дена во Охридската итна медицинска помош има зголемен обем на работа поради повици од граѓани, поради паника и вознемиреност од земјотресите. Па да, во последните неколку дена имаме зголемен обем на работа, не е нешто енормно, но сепак и во службата за итна медицинска помош, како и во службата, односно дежурната служба, зголемен е бројот на посети и повици од страна на пациентите. Значи, пред се тоа се работи за симптоматологија од страф, вознемиреност, па се до панични напади како резултат на потресите што се случува овие неколку дена во нашиот град. Се уште немаме интервенција ни во службата за итна медицинска помош, а исто така ни во дежурната служба за повреда или травма која што настанала како резултат на земјотресите. Овој страх, овај паника може да предизвика хронични болни срцеви или не знам некоја... Па да, таа вознемиреност во секој случај може да се одрази во поголема или помала мерка, значи, кај лицата, кај пациентите, а особено кај постарите или пациентите кои што имаат хронични заболувања. Еден апел, доктор, да испратите. Значи, апел, што колку што можеме повеќе да останеме смирени, без и најмалку простор да оставиме место за паника, бидејќи паниката ништо не вродува со добро. Колку екипи имате, докторе, во овој момент, на колку екипи се на располагање? Дали ви интересира екипи колку во моментов имаме или до колку екипи можеме за кратко време да... Еми, две таа може. Значи, во моментот имаме постојано преку цел ден по 2+1 екипа, и уште една приправна. Во овие моменти имаме зголемена приправност, а можеме за едно 30 до 45 минути да го зголемиме број на 13 екипи. Само нашата служба. Во Охрид денеска започна 10-тата јубилејна конференција на Народната банка на Република Македонија за плаќање и пазарна инфраструктура.
Вице-гувернерот на Народната банка на Република Македонија Маја Кадиевска-Војновиќ истакна дека Македонија има добра и безбедна платежна инфраструктура. Електронското банкарство во Македонија е во зачетна фаза, вели вице-гувернерот на Народната банка на Република Македонија Маја Кадиевска-Војновиќ, која смета дека е потребна поголема едукација на населението дека тоа заштедува време и средства за тоа да се зголеми. Сепак таа нагласува дека електронското банкарство се развива во добра насока и се поголеми бројот на банки кои се дигитализираат. Од 3,5 милиони активни сметки на население во Република Македонија, 8% имаат достапност до и-банкарство. Значи, до плаќања со и-банкарство, до гледање на извод на состојба на сметка. Тоа е многу мал процент, да кажеме. Меѓутоа, и во Европа не е овој процент многу висок. Што се однесува пак до компаниите, овој процент е нешто повисок кај компаниите. 36% од компаниите употребуваат електронско банкарство. Во однос на заштитата од сајбер нападите, Кадиевска-Војновиќ вели дека во Република Македонија не е забележан голем процент на такви напади. Како што знаете, во светски рамки постојат дури и централни банки кои што имаат, значи, се под влијание на овие напади. Така да, значи, овој ризик се супервизира и нашите банки не се соочуваат со ваков тип на напади. Инаку денеска во Охрид започна 10-тата јубилејна конференција на Народната банка на Република Македонија за плаќања и пазарна инфраструктура, на која банкари и гувернери од повеќе земји ќе дискутираат за новините во платните системи. Продавачи на лубеници од Струмичко се степаа со стапови среде Прилеп. Во видеото од тепачката кое кружи на социјалните мрежи се гледа дека учествувале и жени и мажи кои се тепаат со стапови. Нивните проблеми и обезбедувањето на основни средства за екзистенција доведоа до меѓусебни кавги и физички пресметки. Немањето пласма, ниските откупни цени, како и немањето гаранција од владата и надлежните министерства ги зголемуваат нервозите и проблемите на земјоделците, барајќи начин да го продадат она што го произвеле и да заработат за да преживеат. Производителите од источниот дел на Македонија бараат спас во речиси сите други градови низ државата. Стравот дека нивниот род ќе се расипе пред да биде продаден, дополнително ги зголемува тензиите и помеѓу самите продавачи. Па така, продавачи на лубеници од Струмичко се степаа со стапови среде Прилеп. Во видеото тепачката која кружи на социјалните мрежи се гледа дека учествувале и жени и мажи кои се тепаат со стапови. Нивните проблеми и обезбедувањето на основни средства за екзистенција доведоа до меѓусебни кавги и физички пресметки. Од секторот за внатрешни работи Битола информираа дека добиле пријава од 19-годишен жител од Струмичкото село Баница за вербална закана за физички напад поради местото каде продавале. Од жител на Струмичкото село Белица, полициски екипи веднаш излегле на терен, кои дале опомена до пријавениот. Инаку деновиве цената на лубениците во Струмичко се движи околу 3 денари за килограм, која не е доволна за покривање на основните трошоци за производство по единица површина и во желбата да се работи повеќе, односно да извадат некој денар повеќе за да преживеат. Производителите на Бостан се оставени сами да се сногеат во пласманот и се обидуваат своето производство директно да го продаваат во други градови во земјава, каков што е случајот и со продавачите на лубеници во Прилеп. Тие најчесто своите производи ги продаваат на диво, затоа што не може да си дозвола да плата цената која што од нив ја бара јавното предпријатие Пазари. Па заради тоа секојдневно се соочуваат со проблеми, затоа што полицијата инспекцијата ги брка. Вела дека се додека не се најде пазар за понудената роба, ова е единствен начин да заработат за живот. Инаку, изминатиот период сме сведоци на многу проблеми и разочарувања кај земјоделците. Производителите на праски се крајно револтирани од моменталната состојба со исклучително ниската цена за откуп, со која не може да ги покријат ниту трошоците за производство. И производителите од Пелагонија бараат да се утврди цената на пченицата, затоа што помразот и сушата немаат тврдена цена, а увозот дополнително ги отежнува нивните проблеми. Земјоделците се соочуваат со проблем, нема пласман. И цената не е одредена. Земјоделците има барање, баре да биде, да не биде пониска од 12 денари цената,
е видејќи не е исплатливо, овие ќе бидат во тотална загуба што земјоделците кои се занимаваат со вакво производство. Нема договори уште склучено и со млинарската индустрија, млиновите, се чека да се преземат некои чекори за да можат земјоделците да го пласираат тоа што го има. Сега за сега житото што е соберено, ожнато се чува приватно во дома се чува уствари. Се чека да се каже каде да се носи. Земјоделците секојдневно бараат владата да ги чуе нивните проблеми, да се воведат дополнителни мерки за да се покријат основните трошоци за производство, како и да се исполнат ветувањата на владата за производите, цената и пласманот на пазарите, кои што беа дадени во предизборната кампања на СДСМ. Градоначалниците од југоисточниот регион, поточно од Богданци, Дојран, Валандово, Босилово и Василево, денеска отидоа пред владата на Република Македонија со цел да оствара средба со премиерот Зоран Заев. Тие уште на 29 јуни побарале средба со него со цел да разговараат за доделените концесии за геолошки истражувања и експлоатација на минерални суровини и референдумите за отворањето рудници во тие општини, но тие досега не добиле никаков одговор. Во изјава за медиумите, градоначалникот Борче Стамов истакна дека единствено им било кажано дека нивното барање било препратено до надлежните институции во Министерството за економија и Министерството за животна средина. Градоначалниците од југоистокот денес од пред владата на Република Македонија го повикаа државниот врв побрзо да се изјасни во однос на изградбата на рудниците во овој регион од Македонија. Нивниот заеднички став е дека владата е таа која располага со минералните суровини во Македонија. Низините ресорни министерства ги даваат сите потребни дозволи за работа, па оттаму таа е единствена надлежна која може да донесе одлука за повлекување на концесија или евентуално за преки на изградба на некој од неколкуте рудници кои моментално се градат во Струмичко и Валандовско. Градоначалникот на општина Дојран Борче Стамов истакна дека ова е важно прашање за граѓаните, па токму затоа во најскоро време бараат итна средба со премиерот Заев и засегнатите министерства. Потребна е брза реакција од страна на владата на Република Македонија, потребно сметаме дека е потребно да се вклучи во ова важно прашање за граѓаните од југоистокот, да се вклучи и да не стои настрана од овие процеси кои се случуваат во нашиот регион. Сметаме дека најтно во најмала мера е потребно да се одржи еден состанок заедно со сите градоначалници од југоисточниот регион, со председателот на владата, на кој би биле присутни и вице-премиерот за економски прашања, и министерот за економија, и министерот за животна средина и просторно планирање, бидејќи сметаме дека тие се, односно, се надлежни институции за водењето на постапката за доделување на концесии за експлоатација на рудници, меѓутоа и надлежни институции за доделување на договори за концесија за експлоатација. Граѓаните во нашите општини се загрижени и бараат одговори. Се загрижени во однос на тоа дали рудниците ќе загадуваат и бараат одговори, и ние бараме одговори дали владата на Република Македонија ќе продолжи, односно ќе дозволи градба на рудници или рудниците во југоисточниот регион ќе бидат стопирани. Темите поврзани со досегашните доделени концесии, почетокот на изградба на некои од рудниците на југоистокот се актуелни неколку месеци наназад. Референдуми се одржани во Гевгелија и Богданци на кои граѓаните се изјаснија против отворање на рудници, но најавени се уште три во Босилово, Дојран и Валандово. Во меѓувреме организираните иницијативи кои делуваат против рудниците одржаа неколку настани, но има и барања за учество на седниците на советите на општините. Инаку ова не е прво барање кое градоначалниците од југоистокот го праќаат до владата. На претходните два состанока на југоисточен плански регион тие веќе донесоа заклучоци и бараа средба со владата токму од причина што сметаат дека локалните самоуправи не се надлежни за одлучување по ова прашање, односно не ја носат конечната одлука за отворање на рудник на било која локација.
Владеачкото мнозинство предводено од СДСМ денеска во Собранието на Република Македонија гласаше против укинување на радиодифузната такса на предлог законот кој го понесоа пратениците од ВМРО-ДПМН. Пратениците од ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија утринава до Собранието на Република Македонија понесоа три закони во процедура, од кои два се во скратена постапка и се очекува да бидат ставени на дневен ред на денешната седница. Еден од оние во скратена постапка беше и предлог законот за измена на законот за аудиовизуелни услуги, со кој што бараат титно укинување на радиодифузната такса. Законот кој што го предлагаме денес е ветување на СДСМ и ние тука си земавме обврска сите ветувања од страна на СДСМ која сега ги заборави или ги стави под тепих и да не ги исполни, ние во најмала рака ќе ги понесеме во процедура како закони за да ги подсетиме дека имаат потреба да го направат тоа. Пред две години СДСМ понесе закон за менување на аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, но се однесува на укинување на радиодифузната такса. Целта ни е да ги подсетиме до нивните ветувања. Овој закон, ако се изгласа денеска, ќе значи укинување на радиодифузната такса. СДСМ ветуваше дека веднаш штом ќе дојдат на власт, ќе укинат радиодифузната такса, но нив веќе трет месец ги нема со ниту една активност, затоа ние денес ќе ги прашаме што мислат во однос на ова нивно ветување, потенцираше Димовски. Ова ви е итно, приоритетно предизборно ветување. Еве можност да ги исполните тие ветувања што не ги исполнивте веднаш по скратена постапка, изјави пратеникот на ВМРО-ДПМН Антонио Милошовски пред гласањето. Сепак со 62 пратеника против, владеачкото мнозинство, предводено од СДСМ, гласаше против укинување на радиодифузната такса. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето во Охридско-Струшкиот регион сончево со слаб до умерен северен ветер. Утринската температура се движи од 8 до 18, а дневната од 25 до 33 степени. УВ индексот има вредност 9. Метеоролозите најавуваат дека следува период на сончево време со мала до умерена облачност. Дневната температура ќе биде во постепен пораст. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на ОДВА телевизија.